Во Германија месецот се протегаше подолго од пензијата и не сакавме да станеме товар за нашите деца. Вели 78 годишниот Валдемар додавајки. Ich kann zu jeder Zeit ins Restaurant gehen, was ich in Deutschland nie konnte. Brauch nicht zu fragen, kann alles das kaufen, was man braucht, ohne erst in den Geldbeutel schauen zu müssen. Einkaufen ohne Sorge, ohne zu sagen, wir können das uns heute nicht leisten. Super. И додека тие своевремено беа, што би се рекло, пионери и селеници, сега се дел од она што полека станува диаспора. Откако заминаа, германската економија просперираше, привлекувајќи голем бран мигранти. Врвот на тој бран беше во 2015 година, кога милион мигранти влегоа во Германија. За тој период пак многу германски пензионери, притиснати од малите приходи за германски услови, решија да заминат во обратна насока. Иако е скромен во абсолютни бројки, трендот е јасен. Во 2002 година 107 германци ги добиваат државните пензии во Бугарија. До 2018 година тој број беше 652. Многумина како Валдемар и Хилдегард имаат намера од економски причини да емигрираат со оглед на тоа што расте бројот пензионери кои живеат под границата на сиромаштијата. Ja, also ich komme hier wesentlich besser zurecht als in Deutschland. Gar in Deutschland könnte ich gar nicht so leben. Es wäre nicht möglich. Deutschland könnte ich überleben, aber nicht leben. Und deswegen nein, käme überhaupt gar nicht in Frage wieder zurückzugehen. Сираково селото каде што живеат Валдемар и Хилдегард привлече и други постари германци. Во исто време голем дел од помладите бугарски жители заминале да работат во Германија.